Оваа соработка не ја гледаме само како финансиска, туку ја гледаме како промоција на здравиот начин на живот, пред се. Ние како Кошаркарска федерација ќе се потрудиме да го промовираме и во иднина здравиот начин на живот, пред се со вакви компании кои се македонски бренд и тоа дополнително радува. Ја би се заблагодарил на сите овде присутни и би ве поканил во оваа година да присуствувате на сите наши настани, како би можеле да извршиме што поголема промоција, како на Младинската лига, така и на брендот кој ја покрива во оваа година. Посебно да упатам благодарност за подавањето на рака и препознавањето на можноста за стратешка соработка на Кошаркарската федерација и нашата компанија Натура Терапи. Промовирањето на физичката активност и спортот во целина е интегрален дел од заложбите за промоција и унапредување на квалитетот на живот на децата и на младите. Се чини дека особено денес во оваа ера на дигитализација и доминација на социјалните медиуми, повеќе од било кога е потребно да работиме заеднички на проекти и на унапредување на физичката активност, на здравите животни навики кај децата и кај помладите, затоа што, како што кажа и потпретседателот на Кошаркарската федерација, децата и младите се нашата иднина и градењето на здрави, силни и успешни идни генерации е во севкупна добит за целото наше општество. Натура Терапи од самото основање до денес, во рамки на својата стратешка мисија работи на унапредување на здравјето на нашите граѓани. Со потпишување на ова стратешко партнерство и соработка со Кошаркарската федерација на Македонија, ставаме еден нов акцент и на промоција и поттикнување на развојот, здравјето и кај младите генерации, кај децата и кај младите. И во рамки на самото формално потпишување на соработката сакам да истакнам дека покрај, како што кажа и потпретседателот, покрај формалниот договор за спонзорирање, односно покровителство на Младинската лига, која што одсега ќе го носи гордо називот Ад Астра Младинска кошаркарска лига, во договор и во план се низа на заеднички проекти и активности за промоција на кошарката и спортот во целина, промоција на здравата исхрана и здравите животни навики во насока на превенција на дебелината и низа на болести кои што се јавуваат кај детската популација. И особено во овој момент сакам да истакнам една посебна активност, дека покрај финансиската поддршка во вид на генерално спонзорирање на Ад Астра Младинската кошаркарска лига, Натура Терапи, конкретно за подбрендот Ад Астра, ќе издвои, ќе создаде еден дополнителен фонд во кој што ќе се донираат и акумулираат финансиски средства од продажбата на сите производи во производната линија Ад Астра.